психичко и физичко изживување, уцени закани и силувања. Ова е пеколот и теророт кој ги чекал мигрантите во импровизирани кампови на македонско-српската граница, раководени од мигранти од Пакистан и Афганистан. Мажи, жени и деца биле жртви на монструмите, инаку нивни сонародници, кои сега се во притвор и кои ги чека најмала казна од 8 години затвор. Организаторите на мачилиштата на границата се во бегство. Акцијата е изведена завчера, а бидејќи станува збор за непристапен терен, местото викано Топтел над селата Лојан и Ваксинце, користени се полициски хеликоптери. Спасени се 35 мигранти, меѓу кои има 9 деца на 14 и 15 годишна возраст, а уапсени се четворица монструми. Истрагата ја добивме од Србија, од колегите од Врања. Таму една жртва пријавила за сексуално и физичко насилство. Колегите обвинители ми само од Србија преземале се што треба со лекарски прегледи, со документација, со се. Ми ги пратија координатите и ми ги пратија сите докази, затоа што сторителите беа на наша територија. Велите координати, значи станува збор за непристапен терен? За многу непристапен терен, да. Според официјалните информации на обвинителството, стотици мигранти минале низ овие чистилишта во периодот од август до ноември. Присилно ги задржувале во камповите, им ги земале телефоните и пасошите за да не може да побегнат, а потоа праќале слики до нивните семејства за да им изнудат пари. Заробените мигранти биле тепани и силувани. Двајца од осомничените кои се уапсени се 15 годишни малолетници. Овде е наведено дека се дури и сексуално злоставувани некои од жртвите од бегалците. Дали меѓу нив се и малолетни, децата што се најдени во кампот? Има едно малолетно дете. Од МВР информира дека трендот на зголемување на илегалните премини на грчко-турската граница се уште не го зафатил регионот. Годинава се откриени 10.000 обиди за илегално преминување помалку од лани и повторно станува збор за јужната граница. Обидите за илегални преминувања на границите со соседните земји бележат опаѓачки тренд за 36,5%. Притоа годинава се спречени околу 16.000 обиди за илегално преминување на границите или речиси 10.000 обиди помалку во споредба со истиот период минатата година, и тоа најмногу на јужната граница. Како логична последица на тоа е и трендот на намалување на случаите на криумчарење мигранти за повеќе од 60%, а бројот на поднесени нови барања за азил е намален дури за 70%. На јужната граница со Грција се уште е на сила кризната состојба прогласена уште во август 2015 година при првиот наплив на бегалци.